Здружението Борка денеска организира настан во Паркот на Револуцијата, овде во Кавадарци. Мери Парчева, како координатор на кавадаречката организација, ќе ја запрашаме да ни каже нешто повеќе околу самата организација, околу тоа што се случува всушност денес. Денес овде се собравме на плоштадот во парк Четон на Револуција. Голема благодарност до општината на Кавадарци и градоначалникот Митко Јанчев. Здружението Борка за прв пат влегува во европското Race for the Cure, каде што сите им даваме почит на сите што се борат со ракот на дојката. Оваа организација оваа година е за прв пат во нашиот град поради ковидот. Се организиравме во сите градови во Македонија, од Македонија, така да Кавадарци денес ќе чекори за сите што се борат со ракот на дојката. Голема благодарност до сите што се присутни овде и на сите што донираа на страната што беше, што е и сѐ уште е на Race for the Cure. Да кажеме само, Мери, дека овде на самиот настан на лице место се продаваат и маички, како што носиш ти? Да, во чест на жените што се борат, на секој што се бори со ракот. Колку чини маичката? 5 евра, 300 денари е една маичка. Со таа маичка се донира за средствата за ракот, што се борат сите. И сега ти како координатор, планирани се други акции налик на оваа или? Акции имаме во текот на годината доста, а ова ни е годишно, на годишно ниво се одвиваше како марш на рак на дојка, али оваа година поради ситуацијата е од град во град. Во град, да. Јас се надевам дека ќе успеете во сето тоа што го правите. Да. Ќе чекорите, да. Нема да трчате, бидејќи, нели, да. Race for the Cure. Јас ќе возам. Ако може и моторизирани, нели? Да, нели? Може, може. Ќе посакам многу успех и многу здравје. Фала многу, фала на сите што се присутни овде и што не поддржаваат. Добар ден на сите. Ние како Здружение за родова еднаквост, Визија, ја даваме секогаш поддршката жена за жена и во овој ден посебен би сакала со мал придонес и мало обраќање да се обратам до сите вас, жените од општина Кавадарци и жените секаде низ Република Македонија. Се радувам што и денеска ја направивме традиционалната розова прошетка како дел од најголемиот светски настан за женско здравје. Race for the Cure, трка за лечење. Овој настан им помага на организациите за рак на дојка да обезбедат средства и да ја подигнат јавната свест за оваа болест. Оваа година, заради новонастанатите услови што ги наметнува пандемијата од COVID-19, Race for the Cure се одржува под посебни услови со целост запазнување на мерките, каде поддржувачите ќе трчаат во чест на борците со рак на дојка, покажувајќи им дека не се сами во оваа битка. Секогаш сме заедно и секогаш жена за жена. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел. Синалко Айс Ти, најкул, ладниот чај сега во лименка. Освежи се со вкус на лимон или одбери вкус на брусница, затоа што најкул си со нас. Синалко. Синалко Айс Ти.